9. декември 2020. година, термин за вестите на КТВ телевизија. Еден починат и 49 нови ковид позитивни се диагностицирани во Тиквешијата во изминатото денонокие. Продолжува да се зголемува бројот на позитивни на коронавирусот во Тиквешкиот регион. За изминативе 24 часа во статистиката на Центарот за јавно здравје Кавадарци се евидентираат 49 нови случаи. Во Кавадарци има 32 нови позитивни, еден во Росоман, 12 во Неготино и четворица во Демиркапија. Новите позитивни се на возраст од 16 до 81 година. Меѓу нив има позитивна негувателка од детска градинка во Неготино, поради што во изолација се 8 деца и една негувателка. Исто така, позитивен е и наставник од основно училиште во Кавадарци кој држел настава од далечина. Има едно починато лице на возраст од 61 година од Кавадарци, информира епидемиолог доктор Риста Јовановски. Во ковид одделот на Кавадаречката болница во изминатите 24 часа примене еден нов пациент и во моментот таму на лекување се вкупно 51 пациент во стабилна обшта состојба. Во Кавадарци од вкупно 1510 активни се 577 случаи, а во Неготино од 747 активни 365 ковид позитивни. Во овие услови на тешка здравствена и економска криза, кога лозарството е една од гранките која беше доста погодена, владата на чело со премиерот Зоран Заев не ги оставија лозарите на цедило како што тоа беше случај во минатото, рекоа меѓу другото на денешната пресконференција од Обштинската организација на СДСМ Кавадарци. Во изминативе три години покажувме вистинска грижа за лозарите. Во овие услови на тешка здравствена и економска криза, кога лозарството е една од гранките која беше доста погодена, владата на чело со премиерот Зоран Заев не ги остави лозарите на цедило, како што тоа беше случај во минатото. За таа цел, минатата недела собранието го изгласа законот со кој се овозможува дополнителна поддршка за лозарите, кои го предале своето грозје кај регистрирани винарски визби или за извоз на винско грози. За поддршка на лозарите предвидени се 6,7 милиони евра, а парите ќе им бидат исплатени на сметките на лозарите до крајот на оваа година, преку COVID фондот од страна на владата. Поддршката предвидува 6 денари за килограм винско грозје, предадено во регистрирани винарии, а наменето за производи од грозје и вински дестилат, како и 2 денари за килограм винско грозје, предадено кај регистриран откупувач за производство на вино или за извоз на винско грозје за сите вински сорти. Секој земјоделец кој предал винско грозје за извоз кај регистриран откупувач, било во Гајба или слично, му следува 2 денари финансиска поддршка преку фондот за COVID од влада и парите ќе се исплатат до крајот на оваа година. Додека и за откупувачите кои извршиле извоз, исто така му следува финансиска поддршка со тоа што доколку извезиле до 12 милиони им следува 2 денари, од 12 до 25 милиони 3 денари и над 25 милиони килограми 4 денари преку фондот за COVID директно од влада. Покрај ова, дополнителни 2 денари по килограм грозје, лозарите ќе добијат за предадено винско грозје во регистрирани винарски визби преку програмата за директни плаќања од Агенцијата за финансиска поддршка. За оваа мерка, лозарите треба да аплицираат до 25 декември со валидна потврда, заверена со штембил и печат, а парите се предвидени за исплата со новиот буџет во 2021 година според рокот за исплати во програмата за финансиска поддршка во земјоделството. Мерката е наменета за сортите на винско грозје: Смедеревка, Вранец, Црнбургундец, Станушина, Кратошија, Жилавка и Кадарка. Продолжуваме посветено да работиме уште повеќе за поквалитетно земјоделско производство.
Како одговорна партија, СДСМ презема чекори и мерки во интерес на лозарите и креира политики кои го унапредуваат земјоделството и го подобруваат стандардот на земјоделците. Бугарија со ветото го прекрши договорот за добрососедство. Нивниот став е навредлив за целиот народ, рече во денешното обраќање пред македонската нација премиерот Зоран Заев. Бугарија стави вето. Го прекрши договорот за добрососедство и пријателство. И со тоа застана на патот на нашата европска интеграција, за која во повеќе наврати институциите на Европската унија и земјите членки, вклучувајќи ја и Бугарија, потврдија дека целосно ги исполнуваме условите. Тоа не е европски начин. За жал, Бугарија не собра сили да се однесува европски. Бугарија дозволи да испорача гест кој не покажува ни пријателство, ни братство. Ставот на Бугарија е целосно ирационален и навредлив за македонците и за целиот наш народ. Во 21. век не е европски, ниту демократски да му кажете на друг како да се чувствува, како да се самоопределува. Не е европски да му ја пишувате историјата на друг народ, да му наметнувате идентитет на друг народ и да го убедувате дека треба да го прифати. За Северна Македонија, за македонскиот народ и за сите граѓани на нашата земја не се прифатливи овие услови. Затоа ние застанавме цврсто во одбрана на македонските национални интереси. Не дозволивме да се чепка во достоинството на македонскиот идентитет и во столбовите на идентитетот. А тоа се македонскиот народ и македонскиот јазик. Нема да дозволиме ниту антифашистичкиот идентитет на нашата земја да биде загрозен и да биде доведен во прашање. Темелите на нашата државност се во антифашизмот на Аснон, како што темелите на нашиот идентитет се во македонскиот народ и македонскиот јазик. Тоа се нашите столбови од минатото. Тоа се нашите столбови за едината. Ние сме своји на своето, чисти пред себе и пред светот. Знаеме кои сме и точно знаеме каде одиме. И точно знаеме за што смее, а за што не смее ниту да се преговара, ниту да се разговара. Ние одбивме да преговараме за работи за кои не смее ни да се разговара. Преговори со Европската унија, да, но не по цена на ревизија на македонскиот идентитет. Не под услови кои сега ги наметнува Бугарија. Ние велиме да за Европа и велиме не за уцени врз македонскиот народ. И не за уцени врз нашите сограѓани албанци, турци, роми, срби, бошњаци, власи и сите други. Народе мој, македонската држава е земја на пријателства и соживот. Како израз на историското паметење, стремежот за правда и неприкосновеността на човековите права, сме знаеле и да простиме, и да се извиниме во име на едината. Но никогаш не сме посегнале по туѓото. Ние сме градители. И тоа е во нашата идентитетска карта како наш автентичен белек. Така денеска не препознава светот. Ние градиме пријателство. Ние сме светол пример за добрососедство. Ние никогаш не сме предизвикувале проблеми и никогаш нема да бидеме проблемот. Ние сме носители на решенијата. Тоа е нашиот победнички став. Затоа сите се на наша страна. Специјалниот представник на владата Владо Бучковски изрази задоволство од денешните средби во Софија и рече дека е сигурен оти успеале да ги уверат и Захариева и нејзиниот тим во намерата да се спроведе договорот за добрососедство. Убеден сум дека ја уверивме и министер Захариева и нејзиниот тим
дека сме решителни во намерата да го имплементираме договорот за пријателство и соработка. Барам инструменти, ако тоа е патната карта, роудмеп, патоказот, верувам дека тоа ќе може да биде алатка каде што ќе ги мериме достигнувањата во периодот кој предстои. Признаваме дека е нарушена довербата. Јас го изразувам лично своето задоволство што пријателска Република Бугарија го смета моето назначување за специјален представник на владата на Република Северна Македонија како дополнителен напор од наша страна да ја вратиме таа изгубена доверба. И се согласивме дека во периодот кој предстои време е многу повеќе да се фалиме со сработеното, со дела, отколку со празни зборови. И мојата задача ќе биде како човек кој ќе биде задолжен за координација во исполнувањето на договорот, но не во делот на историјата. Историјата, заедничката историја, не може да ја промениме нити јас, нити господи Захариева. Но можеме да ги промениме работите во делот на инфраструктурата, заедничките капитални проекти, посилната соработка во образованието и науката, посилната соработка во културата, посилната соработка во правец на сближување на двата народа. После толку неуспеси, Заев нема кредибилитет да управува со владата и да води преговори со Бугарија. Рече на денешната пресконференција лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски, осврнувајќи се на 100 дена влада. Поминуваат 100 дена од старановата влада. Овие 100 дена се продолжение на низата која трае 4 долги години на промаршувања, криминал и силни неуспеси. Затоа велам дека не се 100 дена, туку повеќе од 4 загубени години, од кои последните 100 дена се вистинско фијаско. Може да се каже дека овие 100 дена од 4 годишниот мандат на владата се најлошите 100 дена на било која влада која досега ги имала во историјата на современа македонска држава. 100 дена на загубена иднина, загубена економија, загубени животи, загубено достоинство, атакуван идентитет, загубена правда, криминал, загубена вистина и лаги, загубени штедни влогови, упропастена банка, загубени пари, илјадници загубени работни места, загуби за земјоделците, бизнисот, загубени инвестиции. 100 дена влада на постојани загуби. Ветуваа живот, а после оној предизборен инженеринг, во избори во кои што се служаа се само не со предизборна програма, уценува, се заканува, подкупува, менуваа закони, буквално се, само не со политичка платформа, составија влада, советување, можеме повеќе, можеме подобро. А за само 100 дена, добивме вето на патот кон ЕУ, влеговме во економска рецесија, пропадна банка, втор тат, афера тешка 200 милиони евра, поскапа електричната енергија, 1400 животи се загубија поради отсутство на стратегија и акутна неспособност на здравството. Во Македонија сумира поради тоа што здравствениот систем е отруен од инфицирачка неспособност да се менеджира со него. Македонија со Заев бележи загуби, загуби и само загуби. Зоран Заев им одзема на македонските граѓани 4 години од нивните животи, со најлошите 100 дена од сите нас, од сите вас, зависи колку ќе му дадеме прилика да губи. Не знаат во економијата, во здравството се хаотични, во надворешната политика, наместо со принципи и мудрост, постојано се коцкаат со идентитетски прашања. И многу лажат, тоа за нив е веќе секојдневие. Само овие работи што ги набројав, нормална држава, многу поголема и поорганизирана од нашата, не може да не ги издржи, а не пак нашата Македонија. И најголемите скептици знаат дека вака повеќе не оди. Ги потрошија сите адути, сите ветувања, а работите не се на подобро. Државата, за жал, има се помалку. Под еднаква одговорност за се што се случува имаат
и парламентарните партии на власта. Не бидете соучесници на владата која носи загуби. Одважете се и ставете се на страната на народот и продолжите понатаму да делувате самостојно. Затоа, сосема на крај, уште еднашка, ја реактуализирам потребата веднаш од лидерска средба. Лидерска средба на која што ќе разговараме за актуелната политичка, здравствена, образовна, економска ситуација во нашата Македонија. Веднаш лидерска средба, за да можеме понатаму заеднички да ја градиме нашата Македонија. Врвна транспарентност е нашата приоритетна политика. Ја зголемуваме транспарентноста на институциите и обштините, рече на пресконференција владиниот портпарол Душко Арсовски. Во согласност со политиките за отчетност и транспарентност, владата на вчерашната седница донесе одлука да ги задолжи сите државни институции, јавните предпријатија основани од неа, акционерските друштва во државна собственост и другите кои одговараат пред неа, во рокот 30 дена на своите веб страници да ги објават документите и информациите наведени во членот 10 од Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер или уште познати како 21 документ. Врвна транспарентност, согласно истиот член на Законот и во истите рокови, владата им препорачува и на обштините, градот Скопје и обштините на градот Скопје, како и на имателите на информации основани од нив. Како механизам на обезбедување на транспарентност, владата сите проекти што обштините ги реализираат со поддршка од буџетот, ги условува со целосно спроведување на препораките согласно владините политики за транспарентност и согласно врските од Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер. Ова се однесува на сите нови капитални проекти за 2021 за локален развој од централниот буџет, капиталните инвестиции за локален развој од ТАФ програмата, потоа проектите за локален развој од програмите на Светска банка и Европската инвестициска банка, како и програмите за енергетска ефикасност наменети за единиците на локалната самоуправа. Во ноември годинава имаме значително намалување на бројот на сообраќајни незгоди, особено на оние со потешки последици, рече министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски при денешната посета на мобилната единица за безбедност во сообраќајот, која е носител на засилените акцијски контроли во сообраќајот, што МВР ги спроведува од средината на септември. Денеска сум во посета на мобилната единица за безбедност во сообраќајот на патиштата, која е носител на засилените акцијски контроли во сообраќајот што ги спроведуваме од средината на септември. По моето враќање во МВР, во септември отпочнавме со низа оперативни акции за да ја подобриме безбедноста на граѓаните. Една од акциите е насочување кон подобрувањето на безбедноста во сообраќајот и пред се намалување на бројот на сообраќајни незгоди со тешки последици. Анализите покажуваат дека како што течат овие засилени акцијски контроли, граѓаните се поддисциплинирани во однос на почитувањето на сообраќајните правила и прописи, што резултира со намалување на бројот на сообраќајни незгоди, а особено оние кои што се со потешки последици. Бележиме намалување на бројот на сообраќајни незгоди во октомври 2020 година, а со поголем процент и во месец ноември оваа година. Се разбира на намалувањето на сообраќајните незгоди, односно подигнувањето на сообраќајната култура, влијаат многу фактори. Но ние како Министерство во овој период сме посветени да ја завршиме нашата задача и тоа како на превентивен, така и на репресивен план. А евидентно е дека резултатите се видливи и посветени сме и натаму да продолжиме со мерките со цел намалување на сообраќајните незгоди, особено оние кои што имаат тешки последици. Во ноември 2019 година се случиле вкупно 714 сообраќајни незгоди, додека во ноември 2020 година 564, што представува намалување за 21%. Во сообраќајни незгоди, во текот на месец ноември 2019 година, животот го загубиле 11 лица. А истиот месец, значи ноември 2020 година, 7 лица, што представува намалување за 36%.
во однос на пешаците, како една од најранливите категории за учесници во сообраќајот. За истиот период бележиме намалување за 75%, односно, во ноември 2019 година загинале 4 пешаци, во ноември 2020 1. Бележиме намалување и на бројот на сообраќајни незгоди со тешки телесни повреди. Односно, во месец ноември 2019 година имаме 70 сообраќајни незгоди, а во ноември 2020 37, што представува намалување за 47%. Од започнувањето на заселените акцијски контроли, изречени се вкупно 43.170 санкции, од кои 7.404 за пречекорување на ограничувањето на брзината на движење, 615 за поминување на црвено светло, 7.306 за управување без возачка дозвола, 5.829 за нерегистрирани возила и 854 возила за јавен превоз на патници поради техничка неисправност. Продолжуваме и во наредниот период да работиме интензивно. Се разбира, сакам и на вас, медиумите, да ви искажам голема благодарност за соработката и за следењето на сите наши акцијски контроли, со што и вие допринесовте за подигање на јавната свес, на сообраќајната култура, и тоа праќа порака дека само со заеднички напори и континуирано работење можеме да дојдеме до зацртаната цел, а тоа се побезбедни улици и патишта. Особено сакам да ја потенцирам професионалноста и посветеноста на полициските службеници кои ги спроведуваат овие акцијски контроли, како и на тимот кој раководи со акцијата, и од нив очекувам иста посветеност и професионалност и во наредниот период. Министерката за образование и наука Мила Царовска денес се сретна со представници на Сојузот на средношколци. На состанокот се разговарало за предстојното полагање на матурата, програмите и начинот на кој што ќе се организираат испитите. Министерката истакнала дека ставот на МОН е државна матура треба да има, како и во сите останати европски држави и држави од регионот. Сојузот на средношколци денеска заврши состанокот со Министерката на образование и наука Мила Царовска во однос на прашањето за државната матура. И ние се сложуваме дека државната матура е задолжителна и е многу важен дел на сите образовните системи во светот. Исто така, моментално ние немаме преседани за укинување на истата за ова учебна година. Ние бевме во консултација со средношколците и со нашите пријатели и колеги од сојузите на средношколците во соседните држави, исто така од европските земји, каде одлучивме дека да направиме неколку барања што се многу јасни, конструктивни, разумни и возможни. Те барања ќе осигуруваат дека обезбедувањето на квалитетот на образованието и менталното здравје ќе бидат императив кога ќе се донесуваат овие одлуки за време на кризата со пандемијата. Првата барање е Министерството за образование и наука да го намали бројот на предметите кои учениците треба да полагат. Од 4 предмети предлагаме учениците да полагат само 2, значи 2 екстерни предмети. И втората, училишниот материјал, програма кога беше изучувана за време на кризата преку далечинското учење и преку онлайн платформи, да не биде вклучен во испитот за државна матура во 2021. Ние најдовме компромис за втората барање. Компромисот е дека материјалот што е учен за третата година кога почнеше кризата и за четвртата година ќе има многу едноставни прашање во испитот за државната матура. Тоа ќе биде многу полесно за средношколците да полагат за во државната матура кога ќе имаме едноставни прашања во периодот кога квалитетот на образованието не беше многу добар. И првото за намалување на бројот на предметите кои учениците треба да ги полагат. Ова е
прифатено и ќе се земе во предвид за новиот концепт на државната матура во наредната година. Но ние ќе се трудиме до максимум истата да биде прифатена и за ова година и ќе ни треба ние како сојуз на средношколци да имаме инклузивна консултација и со универзитетите и со центарот за испитите за да најдеме некој компромис и за ова година да имаме намалување на бројот на предметите што учениците треба да полагат, затоа што во состанокот на министерката Царовска кажа дека државната матура до сега беше пародија и се е препишена, така што ние треба да работиме да го модернизираме и да најдеме и да го полесниме процесот за учениците, за матурантите на ова учебна година, затоа што ова ќе ни биде за сите нас дополнителен стрес, пошто знаеме од како е менталното здравје на учениците во време на кризата и на пандемијата. Утре променливо облачно со повремен локален дошт, особено предпладне. Ке дува слаб до умерен ветер од јужен правец, температурата до 12 степени. Емитувавме вести, имајте секој добро со нашата програма. We'll be right back.